Уметноста како огледало на општеството или уметноста како алатка за промена на општеството? Јас сум Джейлан Велио, денес во Гласни идеи гостува Душица. Здраво, Душица, добро дојде во Гласни идеи. Драго ми е што сум овде. Исто и мене. Прво би те прашала што се значи уметност и како се создава уметноста? Од најтешкото прашање почнувам. Што се значи уметност е бесконечно, значи во смисла на материјал за одговарање. И не случајно нема дефиниција уметноста на која можеме да се потпреме и за овој разговор ние ќе треба практично да се изградиме наша дефиниција која ќе следиме, која ќе ни послужи во разговорот, зашто тоа што го нарекуваме уметност практично е неисцрпен извор или неисцрпно множество на облици, форми, процеси, материализации секакви, каде што е многу тешко да се најде некоја заедничка точка врз основа на која ние ќе можеме да разговараме. Уметноста како творештво, како реализација на некаков креативен потенцијал, како работна некаква форма за разговор, би можеле да ја разгледаме, предлагам всушност да ја разгледаме малку филозофски, затоа што по мое длабоко убедување уметноста е најбитно и најсуштински филозофска, со тоа што се занимава можеби или користи некои други алатки, различни од оние разумските на кои сме навикнати, не дека филозофијата не ги користи исто. Па предлагам да разгледаме тој феномен на уметноста, за да не се занимаваме со поединечности, вака општо како увод во нашиот муавет, низ да кажам методолошки филозофска призма, да ја разгледаме како три корпуси на прашање на кои би можеле да одговориме и да видиме дали преку некоја може да направиме некаква шема преку која ќе го третираме, нели, проблемот. Има некаква си традиционална филозофска поделба на трите фундаментални прашања на Кант, кои се отприлика што е тоа што постои, што е тоа што го има, што е тоа што можеме да го знаеме и на што можеме да се надеваме. И сега секој предмет во принцип може да биде обработен низ овие три прашања, а за уметноста е особено згодно, мислам, заради тоа што баш може, ако го замислиме во процесот на творештво во главата, да ги разликуваме буквално овие три, така да кажам, корпуси ги нареков, а може да се наречат и етапи во анализа на делото уметничко или на процесот уметнички или на восприемањето на уметност. Значи, ако се обидиме да одговориме на тоа што е тоа што постои, тоа ќе бидат прашања за некаква онтолошка опстојност на уметничкото дело. Што е тоа? Колку има тежина онтолошка, колку е во битието, кога почнува да се создава, кога можеме да прогласиме дека почнало да настане уметничкото дело, дали во главата на уметникот, дали е тоа концепт, дали кога ќе се материализира, дали кога ќе има восприемач, дали можеби постои некаде во некој идеален свет како е Платон, па низ каналот на уметникот доаѓа тука некаква си копија. Сите тие прашања влегуваат во тој некој прв корпус и гледаме веќе само со набројување дека се бесконечни одговорите и дека тука не може некоја тврда, солидна основа да се најде низ која понатаму би можеле да го истражуваме прашањето. Второто прашање е всушност многу по-интересно и во однос на работите што ни се тема на муаветот, што можеме да знаеме, само тука мора да се има предвид дека има барем две перспективи низ кои може да се гледа овој корпус прашања. Што можеме да знаеме, може да значи што можеме да дознаеме од уметничкото дело, од некакво си дело, во однос на тоа што авторот сакал да го покаже. Тоа е некое си најосновно ниво и прилично плитко, затоа што уметноста не би била толку битна ако е само идејата на авторот тоа што сакаме ние да го видиме во уметноста и во принцип ако ги развиеме амбициите до крај на овој тип прашања, можеме да прашаме што може уметноста воопшто да каже за светот и дали можеби тој начин на соопштување задира во некои области кои инаку се недостапни за некои други моки човечки, познавателни, не знам, когнитивни, дури физиолошки што се вика. Од друга страна, огледалното прашање што можеме ние од тоа што успеал авторот да го каже да сознаеме во однос на сите можни, да кажам, филозофски, секојдневни, здраворазумски загадки, што би било тоа што би било поинакво во однос на нашето вообичаено искуство,
мислам дека тука е некаде центарот од кој може некако да се обидеме да воспоставиме некоја, како да кажам, линија на разграничување во однос на тоа што е уметноста, што не е уметноста, што е интересно за анализа, што не е. И последново, ќе бидам најкратка на светот, поврзано со одговорите на овие прашања, во однос на тоа што може да дознаеме, што може да знаеме воопшто генерално, нели, на што можеме да се надеваме, што всушност е делот на практичната филозофија, односно од тоа како ќе одговориме на вториот корпус прашања, што можеме да дознаеме, какви тајни ќе ни одгатне, за кои не знаеме на инаков начин, би можеле да следуваат одговорите на прашањето на што може да се надеваме во најширока смисла, значи и во некаква ескатолошка и во однос на нашите апсолутни можности на познание, но и во однос на тоа колку нашата дејност во светот може да има смисла, дали воопшто сме способни за такво нешто и дали уметноста може да ни отвори некои нови перспективи во однос на издржаноста на нашето делување и општествено меѓу другото. Да, апсолутно, мислам уметноста и се користи, многу често мислам низ историјата како алатка за бунт и многу често се користи од владеачката класа за наметнување на некоја идеологија преку уметност, да кажам. И сега дали може да издвоиш некои примери низ историјата на такви случаи? Се што може да се, ако воопшто уметноста може да се третира како некаква интервенција во однос на квалитетот на живење на човекот, вака да го кажам баш грубо, може да се зборува само за уметностот од 20 век наваму. Значи, главно, без оглед, освен да речеме некои уметности кои имале конкретна, практична или непрактична, ама конкретна утилитаристичка намена, ова утилитаристичка не го сваќа во проста, нели, користолюбива смисла, мислам да речеме на ритуални уметности, каде што се знаело точно која е целта на уметноста и зашто се ангажирана на некој начин. Во тој случај ангажирана, ама со конкретна цел, значи да речеме ритуална уметност во црквите, фреско живопис, не знам ти што такви работи. Уметност ослободена, значи од такви, да речеме, преокупации или од такви обврски, ако е ангажирана и отворена кон општеството, има реално само во 20 век, можеби на крајот на 19 век. И што е најинтересното, целата таа, да речеме, бура на креативност, на творештво, била како да кажам, некој контрапункт на другата страна, значи 20 век од самите почетоци е пренатрпан, да кажеме, со грозоти, со страшни ситуации, со постојани закани, со несигурност, со злостори од незамисли, мислам пред тоа не дека не постоеле, меѓутоа на ваков систематски начин и на ова тло во ситуација кога секој можел да сведочи, не постоеле. И веројатно тој огромен уметнички, креативен, творечки бранд што почнал да се создава на почетокот на 20 век бил реакција или предвесник, така да кажам, кој можел да амортизира таква една негативен набој со некаков си позитивен набој. Има многу смисла тоа што сите речиси, битни уметнички правци што се развиле во тие, да речеме, години од почетокот на 20 век до пред Втората светска војна, сите како некакво начало го имале противењето на разумот, значи разумот како нешто, како дел од владеачката, така да кажам, ментална шема, буржуаски принцип врз основа на кој се гради успехот, се гради богатството, се градат војните, се гради грабањето. Уметноста, буквално сите тие милион правци кои се развиле, посегнале по некои други моки на човекот. Значи задирале дали во длабокото подсвесно, дали во нерационалното, арационалното, дали во изместувањето комплетно на начинот на кој се гледа светот. Значи можеме да ги наброиме сите, почнувајќи од кубизмот, нели, каде што веќе практично
бил натацно ставен нов предлог за начинот како треба да се гледа светот. Значи не од она рационалистичка, автономна перспектива на човекот, каде што човекот е владетел на светот, каде што тој неговата перспектива е таа привилегираната, токму тоа растурање на кубизмот на компактноста на предметот говори за раѓање, за бифуркација на многу нови идеи, многу нови гледишта, например. Мислам дека Пикасо и Брак се практично основоположниците на сите благородни идеи во уметноста и генерално во културата што се јавиле, а тоа било многу рано, на почетокот на 20 век. И потоа може да се следат буквално како некаква железница, кој од кого зел. Значи, генерално, еве, Татлин, например, 910-та, на почетокот, значи пред Октомвриската револуција, се инспирирал од Пикасо и конструктивизмот руски, например, е директно инспириран од тие, како се викаат, колажите на Пикасо. Понатаму, нели, се развиле во склоп на тоа уметничко действување идеите за тоа како треба да биде општеството, како треба да се живее праведно, дали треба уметниците да седат во салоните и меѓу себе елитистички да си разговараат со мецените, или треба да се отвори уметноста, например, конструктивистите не сакале воопшто, нели, ателјеа. Не ни можеле нивните чуда да влезат во ателјеа. Ама тоа како некаква филозофија на уметноста, не само пракса на уметноста, туку и филозофија на уметноста влијаела воопшто и на вербата на луѓето дека можат да го сменат светот, односно неправдите на кои биле сведоци. Исто така, значи сите можеме паралелно со тие дадаистите, например, во Швајцарија, работеле речиси на истите проблеми, односно на бунтот против тој ужасен разум што ги натерал да избегат во Швајцарија од страутите на Првата светска војна. Таму нивните дела секој е поединачно и начинот на кој они размислуваат за светот покажува дека разумот е страшен и грозен и дека тоа што го произвел разумот и класата која го воспоставила како принцип треба да биде напуштен дури со екстремни примери на неразумско действување. Значи нивната филозофија е аразумска, значи не само неразумна, туку контраразумна. И нивната поезија, например, е типичен пример како ние можеме да следиме некои структури во нас кои се поплодни за комуникација, поплодни за творештво отколку разумот. И сите други, например, некои ликови кои што се појавуваат постојано во секоја прилика, во секој од правците, например, Дишан, например, они секаде каде што ќе прочитаме што се случило, каде се случило нешто битно, он бил ликот што бил нели еден од носителите, то така се практично чувството од оваа перспектива за човек. Ние имаме критичка перспектива од 100 години во однос на тој плоден период. Од оваа перспектива се гледа дека наспроти состојбата општествена, која била генерална европска состојба во тоа време и практично избран правец за развој на општеството, нели? Разумот, буржуазијата, трупање богатство, капитализам, не знам ти што во она, дека сите тие различни движења кои во нијанси, во манифестите се разликуваат во однос на ова или на она, генерално проповедаат интернационализам, размена на идеи, посегање по некои поквалитетни начини на комуникација и алтруизам чист во својата најчиста форма. Се борат за подобар свет. Да, и мислам дека тоа како генерална слика на уметничките движења кои влијаеле на општеството, можеме да го прогласиме за најтипичен пример на тоа како може уметноста да влијае. А тие националистички, да речеме, влијае негативно. Тие во однос на оваа голема струја уметничка, овој голем потенцијал уметнички што ние уште го црпиме, практично уште не сме го искористиле комплетно, тие се како некакви трунки, како некои прашинки кои немаат никаква опстојност, еве на првото прашање, нели филозофско. Значи онтолошката опстојност им е како прав, како прашина, како што викаше Ферит на предавања за постмодернистите, како некаква лушпа ореова на бранот на битието. Значи ги нема тие, се тогаш за тогаш имале намена и примена и потоа немаат никаква опстојност што се вика, затоа што не ни кажуваат ништо битно за тоа што сакаме да го знаеме. Да, се создава во моментот поради потребата која што има во моментот. Да. Или не остава трага, или да.
Зашто станува со уметноста денес? Денес имаме различен вид на уметност, мислам, нели, доста е ослободено, но пак тука се враќаме на првото прашање. Што е уметност, но без разлика, значи има различни, нели, сваќања. Се луѓето комуницираат преку мемиња, гифови и тоа некако класичното сваќање на уметноста го менува, некако го изместува. Која е, да кажам, дали имат порака тие такви творби, како да ги наречам, не знам. Ако дозволиш, малу морам да кажам, затоа што кога рековме дека направивме граница за демаркација, практично не ја кажавме границата за демаркација. Значи, ако нешто сакаме да прогласиме за уметност, тоа мора да има начин да ни соопшти работи кои инаку ние не можеме да ги видиме на никаков друг начин. Значи, инаку би рекле дека тоа е само занает кој создава, нели, декорација околу. Ако уметноста треба да биде мокина и треба да биде издржана, еве, да има место, што се вика, во сите овие корпуси прашања што ги кажавме на почетокот, таа мора на нашиот начин на перцепција на светот да му подини нешто комплетно различно. Значи, да не натера да излеземе од вообичаените пракси кои во генерално служат само за да се задоволат, нели, нормални биолошки потреби, да се прехраниме, значи, да го направи видливо тоа што е невидливо, да, а битно. Имено, да, баш така. Значи, треба да ни открие нешто, колку и да тоа ситно, нека биде и ситно, значи не мора сите да бидат со мегаломански амбиции, што ќе ни го, еве, да речеме, во најмала рака задржи погледот. Уметноста треба да биде тој излез од нашето неопходно биолошко постоење, што ќе ни каже работи што не ни се, како да кажам, нужни за преживување, туку ни се нужни за задоволување на некои сосема поинакви потреби. Еве, како што кажавме, потреба да речеме, да заедничариме, за универзално човештво, за добробит на иднината, не знам ти што. Сега нормално се наврзам на претходното, инаку тоа може да биде буквално било што. Како Пикасо што ни посочува дека не мора, да речеме, перспективата на едното око, ренесансна, да биде таа што има приоритет во одлучување како го гледаме светот. Или, например, како се вика, експресионистите што викаат, ама мене не ме интересира воопшто како ти си ја нацртал перспективата, јас барам нешто внатре во мене, да речеме, нели? Да. Загадките на мојата психа, на мојата подсвест, не знам, и така натаму. И сега во моментот кога од нашата нормална перцептивна рамка, на која сме навикнати, зашто ние функционираме механички, автоматизирано. Ние не ги гледаме сите поединечни предмети околу нас, тоа се автоматизирано со цел да се заштеди енергија, нели, за да функционираме биолошки. Кога таа перцептивна рамка ќе биде пореметена, вознемирена од нешто, и тоа нешто ќе ни посочи на нас дека не е ова се што постои на светот, тоа може да биде некаков критериум според кој можеме да ја цениме уметноста, затоа што, например, не можат фигуричките од рококо, порцелански да ни го изместат светот сигурно, нели? Освен така, да кажеме, малограѓански кулкубаво ти е на китено дом. Во таа смисла, ситни интервенции од типот на вакви дела, не дека немаат никаква вредност. Имаат вредност се додека можат да не штрекнат малку. А дека Во тој случај, извини, и графитите може да бидат уметност, што бидејќи ти посочуваат нешто што не го забележуваш. Апсолутно. Да. Значи не занаетската страна уметноста е сосема поинаква. Значи со тоа сме расчистиле дека не е секоја уметност школувана уметност и не е нужно школуваната рака може да биде единствено уметничка. Значи може, ако дозволиме дека избликот на креативноста може да создаде нов свет, што треба да ни го прикаже, тоа може да го направи кој било. Ако има амбиции во занаетски, нели, во некоја област традиционалните уметности, се разбира дека мора да биде обучен за да може да го представи тоа што сака. Меѓутоа, да, ваквите форми на уметност имаат и тоа како тежина, особено како што се развиваат работите. Мој став е дека ние буквално од овие новиве од 20 век идеи исцрпуваме буквално се што можеме и тоа оди до крај, значи оди до буквално исцицување на тие идеи. Веројатно сме на праг на некоја нова уметничка парадигма, затоа што светот е страшно променет.
не сме веќе ни во состојба нормално да бидеме премногу длабоки затоа што светот е многу подинамичен отколку што бил. Многу од фундаменталните прашања не се нови, тие се преџвакуваат 100 години и имаат само нови аспекти, како на пример еколошкиот сега. Меѓутоа, начинот на кој ги гледаме работите не е нужно промене. Тебе од кога сме биле разбудени, да речеме, за тие некои мноштвени перспективи, до денес нема ништо фундаментално различно, ниту во светот, ниту во уметноста. Така што сите тие облици, форми, заедно некако успеваат да направат некаков, како да кажам, револуционерен корпус во однос на тоа што можеме ние да интервенираме, како можеме да интервенираме понатаму. И се е добро дојдено. Да. Мислам, Овие интервенциите на јавен простор исто се многу интересни, мислам, за разбудување малку на свеста, да. Затоа што нели сега принципите се тие, нема. Или обично се гледа како уметност, барем тоа е мислам мислењето кај дел од луѓето, дека нешто кое е преубаво, дека тоа е уметност. Тоа А мислам нема дека другата, посуштинската страна се избегнува и затоа мислам и овие разговори. токму обратно би рекла. Значи не е естетската допадливост критериум дека е нешто уметничко, ако апсолутно на секој друг начин не остави неразбудени, така да кажам, зашто естетска допадливост можеме и во човечки тела да најдеме и во природа и секаде. И сега по старите тие традиционални дефиниции дека уметноста треба да биде Убава. Да, една од категориите е убава, ама дека треба да биде безинтересно допаѓање. Во смисла дека треба да не сме засегнати Да не пренесува порака. користолюбиво, демек на било кој начин немаме корист од уметноста, туку таа така едноставно е на некој начин доживелица што е надвор од сите можни други категории на употребливост. И таа дефиниција се уште може да важи токму во таа смисла дека, што ја кажав, дека нема да не најде уметноста, ама има други работи што освен храната, нели, што ни се потребни. Не си потребни, апсолутно. Па, ти благодарам многу за разговорот. Ми беше задоволство. Исто и мене. Почитувани гледачи, за повеќе емисии следете на YouTube каналот Гласни идеи.